најсудбоносните дни во 1941 година, кога најмрачната сила на современиот свет, фашизмот, ја пороби и нашата земја, младата генерација на македонскиот народ со полна готовност на саможртвување се организира во борба за остварување на вековниот идеал слободата. Младинското движење во Македонија од првите дни на окупацијата под раководството на комунистичката партија на Југославија и сојузот на комунистичката младина на Југославија прерасна во најмасовната организирана сила и на германските окупатори, на италијанските и на бугарските окупатори уште веднаш им ја навести својата решеност дека без обзир на собствените жртви ќе се бори до извојување на полна слобода. Во сите градови, во сите краишта на Македонија започнуваат акции чии непоседни актери се младите. Во Прилеп од затворот се ослободуваат политичките затворници. По улиците на Струмица јавно демонстрираат младите со паролата Македонија на македонците. Во Тетово провалуваат во германскиот склад на заробено оружје. Во Куманово проработува ирегална оружарница. Во Скопје сењошколците спроведуваат штрајк. Во Дебар збратимени млади македонци и албанци ги прекинуваат телефонските линии. Издегуваат првите партизани. Во сите градови се редат акции, се растураат летоци со повик на борба. Репресалиите на окупаторот не само што не ја постигнаа својата цел, туку младината уште помасовно се организира. Во 1942 година, младината скоро исцело организирана и представува најмасовната сила во народно-ослободителното движење на Македонија. Во борбата против окупаторите, во славните битки на нашите партизански одреди и бригади, илјадници момчиња и девојки ги загубија животите, запишувајќи ги со својата крв најсветлите страници на историјата на македонскиот народ. Низ тие битки од редовите на младите израснаа славни јунаци, израснаа од неуки деца до генији на храброста, какви што беа Чеде Филиповски Даме, Христијан Тодоровски Карпош, Раде Корчагин и безброј други, кои за својата генерација беа инспирацији за многу јунаштва. Масовноста на младинската организација во 1941-1942 година во сите краишта на Македонија, во сите градови и поголем број села, ја наметна потребата младинското движење да се конституира како единствена организација на младината во Македонија, до што дојде и со одржувањето на првиот конгрес на Народно-ослободителниот младински сојуз на Македонија. Македонија, крва мој погледот ме, и по твојто славно знаме, жали се ми спана ме, да си памни. Веќе се знае дека 1940 година во развитокот на народно-ослободителната борба на македонскиот народ представува пресвртница и во неа беа создадени решавачки услови за полното разгорување на народно-ослободителната борба во сите краишта на Македонија. Во таа година се формира Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија, се одржа познатото преспанско советување на која беа донесени мощни значајни војнополитички одлуки. Батальоните како покрупни војни единици набрку стана силен фактор од кој ќе проилезе и првата македонско-косовска ударна бригада. На целото подрачје на Западна Македонија и особено во Дебарца и на Караорман, првата македонско-косовска ударна бригада водеше секојдени борби против фашистичките окупатори и балетичките банди. Тука се создаде и нашата прва слободна територија,
на која народно-ослободителните одбори стана единствени и вистински представници на власта на народните маси. Тука започнаа со работа првите македонски училишта, во кои наставата на македонски јазик ја предвестуваше слободата и перспективите за една подобра утнешнина на нашиот народ и неговата младина. Требаше човек да се најде во тие есенски денови во Дебарца, па да ја доживее радоста на нашите луѓе и во истореме да ја види нивната решеност да ја помага својата вооружена сила со се што има, макар што самите многу малку има. За првиот конгрес се размислуваше още, колку се јас сеќавам, во почетокот на октомври месец, во село Црвена вода, Дебарца, каде добивме пошта, кога се доби пошта од ЦК СКУ, односно ЦК КПУ тогаш, до делегатот на Врховниот штаб и ЦК КПУ во Македонија. Во тие материјали беше испратен од ЦК СКОЙ одлуките, заклучоците на првиот конгрес на антифашистичка младина на Југославија, кој беше одржан на крајот на 1942 година во Бихач. Другар Црвенковски ме запозна со материјалите, читавме и разговаравме за идни наши акции врз основа на тие документи кои беа извонредни во смисол на една поставена широка платформа за собирање на сето оно што е чесно на младината на Југославија. Направивме, ако така може да се каже, еден мал осврт за положбата на младината во Македонија. И колко сеќавам, констатиравме неколку многу важни моменти од таа положба. Младината на Македонија ги полнеше партизанските одреди. Се завзимаа градови веќе, као Кичево, еднаш, два пати, Дебар. Имавме слободна територија Дебарца. И веќе рамките на СКОЙ, Организација на младите комунисти, беше преуска за офаќање на сето она младина кој сакаше да учествува во борбата против окупаторот. Постоеше една солидна основа да можеме и ние да формираме една широка, масовна младинска организација каде би се одлучило да и наша младина, организирајќи се во една единствена антифашистичка организација, да се со гордост вклопи во единствената антифашистичка организација на младина на Југославија, УСАОЙ. Се одлучи да се пишуваат писма до скоевските организации и со едно попратно писмо кој го напиша Дубор Црвенковски, со останалите материјали кои ги добитме од УСАОЙ, испратитме до нашите скоевски организации на теренот, во окупирана територија и во скоевските организации во единиците на Народно-ослободителна војска и партизанските единици на Македонија. Со напомена да ќе се одржи наш конгрес и да припремат своите делегати кои би испратиле на овој конгрес за кои ќе бидат благовремени запознати. Кон крајот на ноември 1943 година нашите единици, кршејќи офанзивата на германските фашистички сили, по долг марш преку Снежна, Галичица, Преспа и Камачалан, пристигнаа во подножјето на Кожув, во Караджовата. Тука во Фуштан,
Чини ми се да беше меѓу 16 и 17 декември, кога се одлучи да се конгресот одржи во Фуштани на 22 декември, одредивме часот, испративме покани преко наши курири во областни комитет на Ској во Битола и во други места во Македонија и се договаравме за дневниот ред, за реферати, за поздравни говори, за составот на делегати на Конгресот, за телеграмите и така натаму. Другарот Крсте Црвенковски, другарката Лилјана Чаловска, јас, викавме уште истакнати скоевски раководители во единиците на бригадата. На Прва Македонска бригада, на Втора бригада, и се консултиравме и низа другари ги ангажиравме околу припремите на Конгресот. Одлучивме Конгресот да се одржи во една стара школа во Фуштани. На самиот ден на Конгресот, оние делегати што стигна од окупирана територија, од Битолско, од Тиквешко и од други места, а од подалечните краишта што не можеа поради низа технички објективни причини, ние одлучивме да од единиците да обезбедиме делегати од сите краишта на Македонија. И навистина сите краишта беа заступени. Кога отпочна Конгресот, то навистина сите бевме као еден возбудени многу силно. Бевме свесни за значајот на тој миг историски. Отпочна Интернационала и партизанските песни, маршот на бригадата и други песни. Тука делегати беа необичаено денеска, секако, то таа гледка каде секој делегат имаше со себе си пушка, бомба, шмајзер и учествуваше активно во работа на Конгресот. Посечното отварање од името на Врховниот штаб и Централниот комитет на Комуничката партија на Југославија, Конгресот го поздрави другарот Светлодар Бугарович Темпо. Секоја средба со него за сите нас беше радосно и последно доживување. Но во тие мигови на неговото лице како да се предвестуваше нешто болно и мачно. Никој од нас не беше навикнал на такво расположение другарот Темпо. Неговите први зборови беа посветени на мошне саканиот раководител и трибун на нашата младина Иво Рибар Лола. Другарот Темпо го извести Конгресот за погибијата на Иво Рибар Лола. Младина, најдобро ќе се одолжи за погибијата на Иво Рибар Лола, ако ја продолжи борбата за идеалите за кои тој падна како жртва, сите делегати на Конгресот ги примија како завет и обрска. Потоа, другарот Крсто Црвенковски го прочита својот реферат, во кој беа прокламирани целите и задачите на Народно-ослободелниот сојуз на младината на Македонија. Требаше човек да присуствува на Конгресот, па да ја доживее единствената слика кога младичите и девојките во свој неполни 17, 18 и 20 години излегуваа на говорницата и со жар и љубов говореа за ослободувањето на татковината, за слободата и еднината,
за изминатите и идни денови на својата работа и на работата на организацијата. На Конгресот се донесо повеќе документи, меѓу кои посебно внимание заслужува пред се прогласот. Во прогласот на првиот Конгрес на Народно-ослободителниот младенски сојуз на Македонија се вели: за одбрана на своите млади животи и националната и младенска чест, ние се соединивме во борбата против нашиот најголем непријател. Во огинот на таа борба се изгради единството на македонската младина и нашето единство со другата младина на Југославија. Со крвта на паднатите борци, младинци и младинки се цементира тоа единство. Слободна Македонија во Демократска Федеративна Југославија е лулка на среќен младински живот и ние се гордееме што со собствени раце и гради, со младински полет, учествувајќи во борбата, создаваме услови за сретна младинска иднина и културен развој. Ние со гордост и радост гледаме дека во борбата, од која се раѓа нашата слобода, се препородивме и ние самите станавме поколение равноправно и смело, способно да господари со својата судбина. Конгресот полетаа телеграми во етерот, не секако не овака снажно може би како сега, али оние скромни радиостаници кои ги тогаш имавме полетаа во етерот. Ние сите излеговме. Тогаш имаше многу народ од сите околни села, од Нотје, од Тушин, од Зборско, од Црнишево, сите околни села беа дојден тука народот и се собираа околу нас, а најмногу гледам овие наши партизанки, Ларката Фана, сигурно тоа добро, по-добро го чувствува. Гледам како наши другарки им се чудат, селаните и селанките, со како со оние коси широки, овако, со панталони, некои со опинчиња, со шмајзер и бомбадури на појасот, разговараа живо. Тоа беше стварно посебна една овака слика, една многу убедлива дека тоа беше ново нешто да едно девојчиња, млади, жени учествуваат така активно во народно-слободелачката освободителната борба. Давајме како мори, давајме, давајме како мори, давајме, зошто ми срце мало тр, мало, зошто ми срце мало тр. Би сакал да спомнам за двајца истакнати младински раководители, а тоа се младинскиот раководител Панче Поповски и вториот пушкомитрелезецот Злате Михајловски. На Конгресот тие истапија и нивните истапи, нивните изјави од сите нас присатни, поготово ние што ги добро познавме од бригадата, беа добро со одушевување примени. Во своите дискусии ја повикуваја младината да се збијат во редовите на младинската организација и во редовите на партизанските единици. И со тоа уште посмело да се врлат во борба против окупаторите и се до конечното ослободување на Македонија, односно на Југославија. Конгресот заврши. За одмор и славење немаше време. Фуштани, тоа мало егејско село, за секогаш ќе остане во историјата на младинското движење на Македонија и на целиот македонски народ, каде што македонската младина ја конституира својата прва организација и каде што донесе историски одлуки. Настана акција во Нотје, настана акција во Конско и во сите други места, веднаш по одржувањето на Конгресот.
А тоа беше мото на конгресот. Младината да биде напред, младината да јуриша, младината да за едно подобро утре кое неминовно треба да дојде. Снагата во на нашите тогаш единици беше не само во пушката, во оружјето, туку и голема во нашата, голема беше и морално-политичката наша снага. Кога ми ја влагаме во село и собираме, обавезно собиравме ги сите младинци од тоа село и држиме состанок со нив. И кога му не уопште не ни беше тешко да ни ми раскажеме конкретно и да биде тоа раскажување убедливо, кај што државме такви состаноци, разговори, половината, повеќе од половината младинци веќе трга одма со нас во партизани. И беше срамота младинец да биде во село, да не биде во партизани. Ние младинските раководители кои бевме во единиците, покрај тоа што ни беше задатак да јуришиме на непријателските бункери, пред акциите и после ни би одржувавме состанци, ги анализираме нашите слабости од минатите борби, се договаравме како треба младината во идните акции да настапува. Нарочито овој временски период никогаш не заборававме на заклучоците кои беа донесени на Конгресот на младината. Такви застанци правевме веднаш уште после Конгресот во селото Тушин и по патот по февруарски поход. Макар да немавме некои посебни услови, ние тие застанци ги одржававме и на самата позиција пред него што почне борбата или току што завршила. Борците го продолжиат својот борбен пат, свесни дека за спроведување на заклучоците од Конгресот треба големи жртви. Непријателот ги концентрира своите сили на Кожов и Караджоа и така почнаат да се нижат борбите на Зборско, Тушин, Кожов, Пајак планина и други, и младинците во првите борбени линии ги дава своите животи. Набргу батальонот Стив Наумов се одвоја од бригадите, доби задатак од Тушин преку Беласица, Осогово, Огражден, Плачковица да стигне на Кумановски терен и таму да се формира третата македонска бригада. По патот кој траеше 24 дена, младинците од батальонот Стив Наумов, кога проваѓаме низ населените места, ги запознаваме младинците со заклучоците на Конгресот, со новите политички настани, каде секаде со воскит не прима. Кога јуришавме на мосто на Истибани и е минуваме реката Брегалница, 13 младинци ги изгубија своите животи, штитејќи го батальонот припреминот на Брегалница. Кога стигнавме во третја бригада, не чекаше една вака немила вест и покрај радостите кои ги имавме да се сретнеме со нови борци, да формираме нова единица, а таа вест беше дека членот на пленумот на Младинскиот сојуз на Македонија, другарот Карпуш, загинал. Така и илјадници младинци во нашите борбени редови, во позадината и во партизанските единици, давајќи ги своите животи, ги спроведуваа заклучоците од Конгресот на Младинскиот сојуз на Македонија. Следеа нови тешки борби и победи. Младите се помасовно стапуваат во единиците на Народно-ослободителното движење. Во сите краишта на Македонија со секој ден растеше бројот на бригадите на Народно-ослободителната војска на Македонија. Младината на Македонија чесно изврши својата историска задача. Македонскиот народ за прв пат во својата историја ја извојува својата национална слобода
и започна да изградува својата република во братската заедница на југословенските народи. Во тукушто ослободеното Скопје, младината на Македонија го одржа својот втор конгрес. Во ослободена Македонија, младината не се чувствуваше дека незината улога е завршена. Борбените традиции создадени во текот на револуцијата продолжија со нови акции во обновата и изградбата на земјата.